Во општина Бутел почна есенското чистење. Екипите на јавните градски претпријатија, комунална хигиена и паркови и зеленило ја започнаа повеќедневната акција за чистење на улиците и тротоарите, косење на тревата на јавните површини, кастрење на сувите гранки од дрвјата, а на терен се излезени 45 работници. Од паркови и зеленило беше донесена и огромна корпа за хортикултурно уредување на зеленилото кај кружниот тек. Заради топлото време ќе се почека со садењето на зимските цвеќиња, на кои им се потребни пониски температури. Како што истакна градоначалникот на општина Бутел, Велимир Смилевски, акцијата ќе трае три дена, а ќе се чистат булеварите, како и помалите и поголемите општински улици, рачно и машински. Општина Бутел е домаќин на една акција кој што сум сигурен дека граѓаните на општина Бутел и на град Скопје ќе ја прифатат со задоволство, потпомогнати од паркови, зеленило и комуналец. Го чистиме Бутел, оваа акција ќе трае три дена, со тоа мислам дека ќе достигнеме до секое парче на територија на општина Бутел и граѓаните како на општина Бутел, така и на град Скопје ќе бидат задоволни со оваа акција. Градоначалникот Велимир Смилевски заедно со директорите на јавните претпријатија се договорија да се среди и просторот долж улицата Цетинска, кај старите напуштени отпади. Инаку, оваа акција досега беше спроведена во општина Аеродром, Газибаба и Ѓорче Петров, а понатаму ќе продолжи и во останатите скопски општини.